Скъпоцените камења се редкост. Токму затоа и кога ќе ги најдеме, треба да ги цениме и чуваме. Република Северна Македонија има многу такви места, но само еден град во своето име го содржи и еден од најстабилните елементи на природата од дамнина – каменот. Токму македонска каменица, иако малечка, но сепак скапоцена е една од најстабилните општини во државата. Поради својата многувековна историја, постојаните раст и развој, транспарентното работење, но особено прекучувањето на благосостојбата на своите жители. Обштината се наоѓа во источниот дел на Република Северна Македонија на јужната падина во подножјето на Осоговските планини. Климата во ова подрачје е умерено континентално планинска. Самиот град и неговата околина имаат чиста вода за пиење, а околу има природно мешана шума од даб, багрем, бор и бука. Како резултат на поволните природно-географски услови и соодветната клима, територијата била населена уште од предисторијата. Многу артефакти се пронајдени како археолошки остатоци кои датираат од неолитот, од бронзеното и од железното време, а пронајдени се и остатоци од римскиот период. Првите записи за денешната општина на Македонска Каменица се од 16-тиот век. Од овој период е и првиот македонски печатар, Јаков од Камена река, кој во 1566 година заминал во Венеција и таму почнал да печати книги за црквата. Името Каменица, според реката која тече во каменесто корито, за прв пат е документирано во овие книги. Од истиот век се и записите на Отоманската империја, во кои е запишено дека околу 1282 година, кога се обновувало рударството во старите римски рудници, голем број рударски племиња наречени Саси се доселиле од Унгарија и Германија, според кои денес најпознатиот македонски рудник за олово и цинк го добил името Саса. Идејата за рударството повторно се раѓа во 30-тите години на минатиот век, а поради Втората светска војна оваа идеја конечно се реализира во 1965 година. Со тоа и официјално започнува со работа еден од најголемите рудници во Европа, во кој кон крајот на 1966-та бројот на рудари надминал 500. Со тоа се појавила и потребата од изградба на сместувачки капацитети. Најповолно место била токму долината на Каменичка река и нејзиниот најширок дел каде што денес се наоѓа општината. За задоволување на електричните потреби на рудникот Саса изградена е вештачката брана Калиманци, која формира и резервуар со голем капацитет за водоснабдување. Поради езерото се развива и спортскиот риболов за сом и за краб. За многу краток временски период, областта на општината била опремена со многу нови станбени згради и обштествено потребни објекти. Потоа веднаш започнала изградбата на транспортната инфраструктура преку која што денес таа е поврзана со магистрален и со регионален пат. Македонска Каменица добива статус на општина во 1996 година, а во 2004 таа официјално станува град со површина од 19037 хектари и над 8100 жители со 9 населени места. Градот во својата содржина опфаќа едно основно и едно средно училиште, градинки, како и здравствен дом, киносала, библиотека, градски базен, дом на култура и центар за културно-уметнички издавачка дејност, градски и скейт парк, но и стадион со капацитет за 2000 посетители. Фактографијата покажува дека оваа општина е првата која избрала жена за градоначалничка во целата Источна Македонија, а тоа е Сонја Стаменкова. Земјоделството во оваа област е застапено преку одгледувањето компири, но и собирањето шумски плодови, печурки и глешници. Општината е препознатлива и со правењето сливова ракија, но и разните видови сирења и млечни производи. Едно од најактивните здруженија во државата и пошироко е токму пчеларското, чии членови произведуваат висококвалитетен мед. Угостителската дејност изобилува со прекрасна храна на која никој не може да ја остане рамнодушен и која може да се нарача во секој од рестораните во градот. Како гастрономски куриозитет се издвојува стариот каменички специјалитет наречен Цревеник, кој се прави како пита со црева. Од 2019 година наваму, вредно е да се спомене и за развојот на гастрономското специализирано образование преку првата академија за правење пица, која е и единствена од ваков вид во регионот. Таа работи со лиценца од Италија преку првото училиште за обука на пица мајстори во светот.
Со културната дејност Македонска Каменица од 2009 година развива, иако мал, сепак многу значаен туризам преку манифестацијата Каменичко културно лето, која ја посетуваат повеќе илјади луѓе. Во рамки на 12-тото издание во 2020 година, за прв пат на голема врата, се развива ликовната уметност во оваа општина. Така, покрај неколкуте помали, беше насликан и најголемиот современ мурал во државата, насловен како «Рударски приказни», творен од петмина академски сликари и графичари на површина од скоро 300 метри квадратни, во должина од 75 метри, а со највисока точка од 4,5 метри. Меѓу другото, најзначајно културно-уметничко здружение е «Вера Јосич». Од областта на спортот, градот низ изминатите децении е репрезентативен по својот фудбалски клуб Саса, а особено во последните години се издвојува и успехот на кошаркарскиот клуб Баскеткам, кој се надпреварува во прва женска и во втора машка кошаркарска лига во државата. Вредно е да се истакне и женскиот фудбалски клуб Каменица Саса, кој е шампион во 2020 година и како таков ќе биде представник на земјата во Лига на шампиони. Општината Македонска Каменица има што да понуди. Градот постојано се развива, а досегашните искуства на соработки со администрацијата посочуваат дека тука има клима за нови дострели и авантури. Бидете наш пријател. Посетете не.